Гледачите на телевизија Емнет ќе имаат можност преку Емнет Спорт во живо да го проследат соочувањето на повратникот во втората македонска фудбалска лига, екипата на Башкими и Охрид Лехнидос во рамки на првото коло. Башкими по повеќе од една деценија се враќа во втората лига, а стадионот во Куманово повеќе од сигурен дека ќе биде исполнет до последното место, бидејќи овој град долги години чекаше второлигашки фудбал. Охрид патува на тешко гостување против некогашниот освојувач на Купот на Македонија. Повеќе од сигурно дека овде ќе гледаме неизвесен и тврд меч околу усвојувањето на целиот плен. Главен судија на мечот ќе биде Владко Илиевски од Прилеп, а преносот ќе започне во 17 часот.